Ja sa kam na siti posakam dobro večer, dragi braći i sestri. Dobro večer. Večer. I se molev, sigurno i vije, da ete Gospod ni ovozmože jedna vakva prilika da se družime međusebno, no i da ja čujeme zajednički negovata poraka, koje što ima da ja porača, eve, sega da ne se pofalam preko mene. Добро, не сакам да должам, може би и заради тоа што и времето минува, брзоа треба да го фатам и автобусот. Па така поминуваме на вечерашната тема. Ја слушнавме рецитацијата, песната. И аз би сакал ова поплавне да зборувам токму за Симон од Кирина. Инако, ако ги земиме Евангелијата, нема многу текстови за него. Тројцата евангелисти напишале само по еден стих. Само по еден стих. Ако ја отворите книгата Копнешот на вековите, имате неколку пасоси кои што Елен Вајт ги запишала во прилог на денешната тема, односно за Симон од Кирина. И потоа го снимува од Евангелијата. Но оваа негова постапка сигурно покажува многу. Еве Елен Вајт што кажува за тој настан. Читаме од Копнешот на вековите, 646 и 47 дел страна. Од судницата до Голгота Исуса го следело големо мноштво. Веста за неговата пресуда се раширила низ цел Ерусалим и луѓето од сите општествени слоеви и положби во групи се слевале кон местото на расмнувањето. Свештениците и поглаварите се обврзале ветувајќи дека нема да ги малтертираат Христовите следбеници, ако тој им биде предаден. Па учениците и верните од градот и од околината му се придружили на мноштвото што го следело Спасителот. Кога Исус поминал низ капијата на Пилатовиот двор, крстот што бил приготвен за Варава е положен врз неговите ранети и крвави плечи. Заедно со Исуса требало да бидат погубени двајца другари на Варава, па и врз нив се положени крстови. За слабиот и премален Спасител овој товар бил премногу тежок. Од пасхалната вечера со своите ученици ништо ниту јадел, ниту пиел. Бил изложен на пресмртни маки, борејќи се со сатанските сили во Гециманската градина. Ја поднел болката на предавството и ги видел учениците како го напуштаат и бегаат. Бил воден кај Ана, потоа кај Кајафа, а после кај Пилата. Од Пилата бил испратен кај Ирода, а потоа вратен назад кај Пилат. Постојано поднесувал навреди и смевања. Два пати бил шибан, цела таа ноќ се ределе сцени со таква природа, што до крајни граници ја искушувале човечката душа. Христос не попуштил, не изговорил ниту еден збор што не бил на слава на Бога. Во текот на целокупната срамна судска фарса се држел решително и достоинствено. Но по второто шибање, кога врз него е положен крст, човечката природа не можела повеќе да издржи. Онесвестен паднал по товарот. Толпата што го придружувала Спасителот ги видела неговите слаби и тетерави чекори, но не покажала сочувство. Го исмевале и го навредувале затоа што не можел да го носи тој тежок крст. Повторно товарот е ставен врз него и повторно паднал онесвестен на земја. Неговите мачители сватили дека не ќе може понатаму да го носи својот товар. Биле загрижени барајќи некого што би го понел тоа понижувачко бреме. Евреите тука не можеле да помогнат, затоа што скверна веѓето би ги спречило да празнуваат Пасха. Дури ни од жганот што го придружувал, никој не сакал да се наведне и да го понесе крстот. Ево овде ќе застанеме за момент. Оно што можеме да го видиме од текстот, е дека Исус паѓа, не спил цела ноќ, паѓа под својот крст. Никој не сака, војниците не сакаат да му помогнат. А овде текстот кажува, ако добро пратевме,
евреите не смееле. Не можеле затоа што доаѓала пастата. Јас долго се прашував, што било проблемот кај евреите тоа што не сакале да го земат крстот и да го носат. Прочитав дека кај евреите имало еден закон. А тоа е ако дојдат во контакт со крвта на осуденикот, ќе бидат нечисти. Ќе бидат нечисти за светкувањето на Пасхата. А вие знаете, ако се сетиме тој ден, тој петок, Исус два пати бил тепан, како што прочитавме, кам шикуван. И посебно оној горен дел бил облиен со крв. Така да тој патибулум, она хоризонтално дрво кое што го носел, горе сигурно било облеано со крвта негова. И секој кој што би го земал тој патибулум, неминовно морал да дојде во контакт со крвта на осуденикот. И никој од евреите не сака да се оскверни, да се онечисти, затоа што доаѓа Пасха. Што мислите евреите да знаеле на кого ќе го носат крстот? Би го земале? Би се надпреварувале. Би се тепале. Не само да се надпреварувале. Мислам дека би се туркале да знаеле на кого би му го носеле крстот. Јас овде можам да направам една мала дегресија. Ние често му помагаме и сме спремни да му помогнеме на кого. А оние луѓе, посебно кои што се на повисок ранг од нас. Знаете, ако имаме некоја корист, тогаш понапред би му помогнали на такви луѓе, кои што се нешто повисоки од нас, барем во ова општество, така се редат работите. Затоа што ако е обичен човек и немаме некоја корист од него, тогаш кажуваме не ме интересира, па нека му помогне некој друг, па немам време сега за него и така натаму разни одговори оправдувања имаме. И овде гледаме, тие овде не сакаат да му помогнат на осудени. И Матеј кажува. Ќе го прочитам и нашиот превод во Матеј 27:32, но српскиот превод ми е подобар, а ќе го прочитам и српскиот превод. Во Матеј 27:32 пишува: И натера еден минувач Симон Киринеец, кој се враќаше од полето. Се извинувам, чекај. А на излегување сретнаа човек Киринеец, по име Симон, и го принудија да му го носи крстот. Додека, во сличен е, исто и во српскиот превод, а таму пишува, тука пишува сретнаа човек, а таму вели, и излазечи, најдоше човека из Кирине по имену Симона и натираше га да му понесе крст. Овде е сретнаа, а овде е најдоша. Има разлика, ќе видиме сега зошто. И Матеј кажува, најдоа човек од Кирина по име Симон и го натера да му го носи крстот. Најдоа човек. Знаете, не кажува случајно Матеј најдоа човек. Дали било тешко да се најде човек во деновите, во тие денови на Пасха во Ерусалим? Тешко. Имало многу луѓе. Имале многу луѓе. Дали било тешко, значи, во тие денови? Знаете ли колку по некои прорачунати резултати имало за време на Пасхата луѓе? 1 милион луѓе. Тешко ли било да се најде човек од милион луѓе? Се кажува дури милион луѓе од разни крајеви луѓето доаѓале за време на Пасхата. Знаете ли војниците како се пробивале низ таа толпа на народ? Со копје. Едвај преку нив минеле, а вери текстот најдоа човек. Толкова била таа поварка, толку луѓе имало, што не можело да се пробие преку нив. Но нема човек да го понесе крстот на Исус. Еден мислител кажува, сретнав многу луѓе, но човек ретко. Многу
Луѓе биле во Јерусалим тој ден, но човек немало да му помогне на Христа. А јас се прашувам, каде се Исусовите ученици? Сигурно и вие. Да му помогнат на Исуса Христа. Тој паѓа под крстот, не може да го носи. Се кажува дури, паднал и во несвест. Каде се учениците? Каде е Петар? Каде е Петар? Знаете дека предходната ноќ што рекол Петар? И во смрт сум спремен да одам заради тебе. Го нема сега ни Петар. Каде се сите оние луѓе кои што Исус ги излекувал? Каде се? Каде се сите оние кои што ги нахранил неколку илјади биле? А оние родители на кои што им ги крена од мртвите децата, каде се тие луѓе? Човек нема да му го понесе крстот. Нема човек во Јерусалим за Христа да му помогне, а толку луѓе имало. И тогаш се кажува, најдоа еден човек, Симон од Кирине. Библијата му го спомнува дури името и потоа не знаеме ништо. Зошто? Прашање за нас. Зошто тој се разликува од другите? Видеме нешто на него. Симон од Кирина. Кирина бил град во денешна Либија. Многу дали. Ева Либија, тука. Ева го Израел. Бил во Либија. Денешна Либија. Северниот дел од Африка. Односно градот Триполи. Познат ли ми е тој град? Да. Во пред неколку години таму се водеа многу војни, беше застапен на медиумите. Тоа е градот Триполи, односно поранешна Кирина. Северниот дел на Либија. Ете Кирина е ден сегашно Триполи. Се кажува во Кирина имало голема колонија на евреи. Се кажува дури 25% од популацијата на тој град ја биле евреи. Тие често поради војната се раселувале и поживееле во многу градови. И сега вие знаете, кај евреите имало постоеле неколку празници. Колку празници постоеле? 7 празници. Од кои што 3 биле поважни. Едни од поважни. Кои биле? Кои биле 3 та? Пасха, кога се одржувала таа? Март, април, Петесетница, мај, јуни. Знаеш, месеците од 15 до 15 се кај евреите. И Сеници таму некаде на есен во октомври месец. На тие 3 празници било важно да се дојде во Ерусалим. Најважниот празник бил празникот Пасха. Празникот Пасха. И многу кои живееле близу до Ерусалим, секоја година доаѓале на Пасха. Но не и оние од Кирина. Знаете ли Кирина колку била оддалечена од Ерусалим? Била оддалечена цели 2500 километри. За некој од Кирина да дојде на Пасха било само сон. Само сон. Се патувало месец ден. Се патувало најмалку месец дена. Па некој морал со години да штеди за да може да замине на едно такво патување. И сега Симон од Кирина доаѓа на Пасха во Јерусалим. Тој поднел огромна жртва да дојде на таа Пасха во Јерусалим. Земете го само во обзир опасноста од патувањето. Не само трошокот, бродолом. Павле, колку пати бродолом имал? 3 пати се кажува. 3 пати му се разбивал бродот. 3 пати. Опасности од пустински бандити, опасности од диви животни. Не само трошок. Голема жртва, не само пари, туку и воопшто, дали ќе се стигне на Пасха. Затоа и многу никогаш не се осудувале на такво нешто. Но Симон од Кирина се осудил да тргне од Кирина на толку долг пат, само да дојде во Ерусалим. Замислете го сега неговото воодушевување.
Zamislite ko nego ozum. Znajte, nije denes imamo internet. Ja nikoš ne sam bil vo Izrael, vo Jerusalim, no preko internet možem gore dolu da opipam kako je otprilika, kako je Izrael, kako je Jerusalim i tako na tomu. Možem na internet, možem na YouTube da pogledam nekoj video za Jerusalim i tako na tomu. Но во она време немало интернет, немало разгледници, немало каталози. Симон можел да слуша само од луѓето кои биле таму како тоа изгледа и каква е светата земја каде што живеел Авраам, каде што живеел Јаков, Давид и така натаму. И сега конечно тој е сведок и дошол во Јерусалим. Но во Јерусалим работите не одат онака како што тој посакува, како што тој замислува. Овде кажува текстот дека се враќал од полето. Што прави на полето? И се кажа работа, сигурно. А работа. Од Кирина 2500 километри за да работи. Не. Малку чудно е. Ништо не е, нешто друго. Ништо не е. Дека се враќал од полето текст. Веројатно Симон бил сместен надвор од зидовите на Јерусалим. Затоа што тогаш имало полно луѓе, милион, рековме. И сите не можеле да ги примат во градот Јерусалим, па морале надвор да кампуваат. Влегува од полето во Јерусалим. Го затекнува таа поворка, тој ги гледа тие троица осуденици. Гледа некој кој паѓа под крстот. И доаѓа војник и му кажува да го понесе крстот на Симон. Тој така не ја замислувал Пасхата, драги брачи и сестри. Знаете, јас се прашувам зошто баш токму Симон го одбраве. Не знам дали сте се запрашали вие. Па може да го видели по лицето. Има вистина во тоа. Пазите, он не бил дел од таа поворка, која што оделе. Тој наишол на неа. Зошто толку луѓе кои со копија биле растрагнувани, зошто токму Симон? Прво, помислив, може би Симон бил поразлично облечен од другите. Може би го прифатил тој грчки стил на облекување и тие помислиле, па овој изгледа и не е оригинал евреин. Римјаните добро ги знаеле празниците. Кога и што треба да прават со осудениците. Па веројатно си рекле овој не е оригинал евреин. И дека тој може да го понесе крстот. Меѓутоа, јас верувам дека тој бил некој кој се осудил 2500 километри да дојде на Пасха, не му еврејството му значело и мислам дека изгледал како евреин. Некој дури че сака да каже дека Симон бил црнец. Затоа што доаѓа од тој северен дел на Африка, од Либија. Затоа што може би имал темна кожа, која што е својствена на тој дел, на тоа подрачје. И на вистина, ако ја земеме книгата, Дела на апостолите, 13 глава, првиот стих, таму пишува, се спомнува Симон Нигар. Но кога чита во копнежот на вековите, Елен Вајт ми го отвори очи. И мислам дека тука има убави пораки за нас. Зошто Симон, баш Симон од Кирина го понел крстот? Гледат што вели понатаму текстот, уште неколку реченици само ќе прочитам. Во тоа време некој странец, Симон од Кирина, враќајќи се од поле го сретнал мноштвото. Го слушнал исмевањето и простачките навреди од толпата. Го чул повторувањето на презривите зборови. Направете премија за еврејскиот цар. Застанал чудејќи се на оваа цена и бидејќи покажал сочувство, го грабнале и го ставиле крстот во неговите плечи. Направете пат за царот еврејски. Застанал чудејќи се на оваа гледка
И пошто изразил со жалување, го зграбили, му го ставили крстот на неговиот град. Еве го одговорот. Не било во прашање бојата на кожата, не било во прашање од делото. Се кажува овде, покажал со жалување, сочувство. И потоа кажува го грабнале и му го ставили крстот на неговите рамена. Лицето е интересна работа, драги браќи и сестри. Се гледа на лицето што чувствуваме. Тоа го изразува нашето чувство многу пати. Како Каин, се кажува дека на лицето му се гледал гневот. На лицето му се гледал гневот према својот брат. Се кажува, лицето му се промени. А нешто покасно Елен Вајт кажува, кога лицето ќе го посматрат, кога лицето ќе го посматрат на Исуса Христа, неговото лице на крстот, ќе бидат уверени во неговото Божество. Затоа што на неговото лице се одразувала добрина, милост, љубов и така натаму. И сега Симон, кој наишол на таа поворка, на лицето му се гледало со жалување. И војниците го земаат и го ставаат тој крст на него. Еден коментатор рекол дека Симон поразлично ја гледал оваа поворка, затоа што не бил дел од неа. Пазете, он одел кон Ерусалим. Одел кон Ерусалим, а тие надворот Ерусалим на Голгота. Тој поразлично гледал на таа поворка. Него му било жал за човекот. Тој видел човек кој е облиен во крв и кој паѓа по тој крст. Се кажува дека човек кој оди во спротивен правец од останатите, гледа многу подобро, неколи да е претопен во масата. Во масата луѓето. Обично на митинзите сите, ура, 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 викат, а од страна, ако си гледаш, ќе видиш тие недостатоци, тие, на, да речам, може би нечовечки гестикулации кои што ги прават. Да. По-различно гледал на поворката од останатите. И Симон од надворе гледа таа поворка поразлично и покажува сожалување. Нему му било жал. Елен Вајт кажува дека прво застанал, се зачудил и покажал сожалување. Но ако сме поштени спрема библискиот текст, тие и покрај сето тоа, војниците, морале да го принудат да го земи крстот. Морале да го принудат да го земи крстот, ако читаме. Кажува Марко за тоа. И натера еден минувач, Симон Киринеец. Тоа го кажува, Матеј го кажува и Марко. Му било не му жал. Но нешто било поважно за него. Што е тоа? Да се остане чист за време на Пасхата. Затоа го пронидуле, го тегнеле, може би, он се, затоа што ќе се оскверни, го знае законот, како. Да се остане чист за Пасхата. Земете во обзир каква катастрофа било ова за него. Каква катастрофа ова било за него. Он го зема тој патибулум, тој вертикален, односно хоризонтален дел, кој сигурно бил крвав и доаѓа во контакт со крвта на осуденикот. А таа ноќ треба да се светкува Пасха. А нема да го пуштат во храмот на богослужение. А толку сонувал за тоа да дошол тука, земете ги во обзир тие километри кои што ги поминал. Која жртва ја поднел за тој пат да стигне само во Ерусалим. Па сите тие опасности. Да дојде и да ја слави Пасхата, да он учествува на тоа богослужение во храмот. Да тој биде дел, да тој го јаде тоа пасхално јагне таа вечер. И сега тој дошел во контакт со крвта. Ја само можам да замислам што се него му поминувало низ главата во тој момент. Сигурно се прашал зошто се најдов на погрешно место и во погрешно време. Само малку покасно да дојдов, поворката би поминала. Само малку порано да дошол, тогаш би поминал. На погрешно место и во погрешно време
Зошто ова ми се случи? Од сите денови, зошто токму овој ден? Зошто баш овој петок? Го носи он тој крст и може би повторува, зошто Боже токму мене? И зошто не е некој друг? А толку жртвував да дојдам, а сега не можам да учествувам на богослужение. Пазете да не мислите дека Симо знаел на кого му го носи крст. Ма сите тие мислеле дека Исус Спасителот не може да носи таква, со таква срамна смрт да умира. Сите знаеле дека не може тоа да биде ветениот Месија. И дека не може тој да биде размат на крст. Така и Симон мислел. Се му се срушило. И он се прашува, зошто баш мене, зошто секогаш во животот сум на погрешно место и погрешно време. На војниците му било лесно. Војниците си го решили проблемот. Крстот мора да стигне на Голгота, заедно со осудени. Тие си го решили проблемот. И нашле кој да го носи крстот. И гледате, Симон со жалувањето го доведува на Голгота. А зарем и Божиот Син, кога ќе земете паралела со жалувањето, не го донела и него на Голгота. Па големата жал за тебе и за мене, драги брате и сестри, да не се изгубиме. Токму тоа била причината за Христовата смрт на Голгота. И сите на крајот се нашле на Голгота. Бил таму Исус, била масата, цел оној народ. Биле војниците, биле свештениците, бил и Симон. Исус го размале, му ги прободиле рацете и нозите, и Исус покасно ги изговара оние познати зборови, Оче, во рацете Твои го предавам духот свој, и тогаш издивнал. И потоа, настапуваат сцени кои никого не го оставаат рамнодушен. Што се случува, да се присетиме? Земјата се тресе, гробови се отвараат, карпите се распаѓаат, молни светка грмење, се спушта голем мрак. Елен Вајт вели таков мрак што можело да се допира во раците. Таква црнила, густ мрак. Да. Што не може ни патот да си го најде до дом, да си ода. Таков густна било. Се распнувале претходно и други, ама никогаш ова не се случило. Свештениците, фаризеите и војниците се во страф. Учениците се несречни, им го убија учителот. Христовата мајка е несречна и го убија Симон. Пазете, римскиот капетан, кој бил познат по својата суровост, ги изговара оние познати зборови. Навистина, овој беше Син Божи. Се кажува во Светото Писмо дека сиот народ, што се собрал таму, кога се враќал на кај дома, се удирал во градите. Зошто се удирале во градите? Поради грижата на совеста, за тоа, кого го ругале и кого го распнале. Ми се чини дека единствената личност која била среќна тој петок бил Симон од Кирина. Тој знаел на кој му го носи крстот, додека го носел не знаел. Но сега Симон од Кирина сваќа. Елен Вајт кажува, сите кои биле под крстот биле уверени во неговото божество. Но и Симон. Јас мислам, немало посречен човек во тој петок од Симон, од Кирина. Само затоа, што? Само затоа што покажал сожалување. Тргнал по еден пат за кој што мислел дека не е така сјаен, а се испоставило дека е фантастичен за него. После овој извештај, не знаеме ништо за Симон од Кирина. Меѓутоа Марко дава уште некои поединости. Читаме во Марко 15 глава, 21 стих. Марко 15 глава, 21 стих.
Што пишува таму? И на тера еден минувач, Симон Киринеец, кој се враќаше од полето, татко Александров и Руфов, да го носи неговиот крст. Е, сега занимливо. Марко ги спомнува неговите деца. И кажува Александар и Руф. Зошто тој ги спомнува неговите деца? Гледате кога Марко го пишува ова Евангелие, Симон од Кирина веројатно не е веќе жив. И никој веќе не го познавал. Не го познавал. И тогаш Марко кажува, видете, тој Симон, кој го понел Христовиот крст, тој е татко на Александар и Руф, кои вие ги познавате. Што значи дека неговите деца биле каде? Во Црква. Е сега, кога ја гледате последицата на неговиот чин, тоа што го понел крстот, што гледате? Дошол на Голгота, се обратил, постанал на христијан. А исто така и неговото семејство после него. Христијанска традиција кажува дека Александар и Руф не биле само обични членови, туку истакнати членови на првата црква. Се кажува дека оделе на месионски патувања со Петар и Андреја. Елен Вајт кажува дека Симон кога бил на Голгота никогаш не го заборавил тоа искуство. И кажува дека цел живот бил благодарен на Бога за тоа, затоа што Бог тоа го дозволил. Го носел тој крст и никогаш тоа не го заборавил. Јас само можам да замислам што тој доживел во тој крст, во тој момент. Какви зборови се слушнал? Ги слушнал зборовите кои Исус ми ги рекол на разбойникот. Денес ти велам, со мене ќе бидеш во рајот. Ја слушнал таа неверојатна љубов од Христовите усни. Боже, опрости им, не знаат што прават. Го слушнал римскиот капетан кој кажува, е овој навистина беше Син Божи. И неговиот живот почнал тука да се менува. И тој тогаш ја прифаќа светината, светлоста. Он мислел дека тоа е најмрачниот дел од неговиот живот. Но толку во тој момент, светлост влегла во неговиот живот. Знаете ли што јас мислам? Дека Симон не прекинал да го носи тој Исусов крст. Знаете кога Исус кажува, кој не го носи својот крст и не оди по мене, не може да биде мој ученик. Симон не престанал да го носи тој крст. Го носел на еден поинаков начин. Еден друг поинаков крст носел до крајот на својот живот. Но тој крст, бил лесен. Исус кажува, моето бреме е лесно. И мојот јарем е благ. Така да можеме да заклучиме дека Симон, бил на право место и во право време. Ајде малку да извлечеме некои поуки за нас. Да одговориме на некои прашања кои што се поврзани со Симон од Кирина и ова размислување. Дали имаме сожалување се према луѓето околу нас и према браќите и сестрите? Видовте до кои се висини Бог може да не однесе ако имаме сожалување кон другите. Или може би покажуваме сожалување кон оние кои се на повисок ранг од нас, а не оние кои што се подолу од нас. И од кои што немаме корист. Или може би покажуваме сожалување на оние кои што се многу од нив и се надеваме дека нешто ќе извлечем некоја корист од нив. Дали сме водени од масата или одиме во спротивен правец? Дали некојаш може би се фаќаме со работи кои што не се дозволени од Бога и се протопуваме со масата, се со цел па да станеме постишни со нив и да им приидеме? Тоа се некојаш може би нашите мисли.
Знаете, много е полесно кога те носи ветерот. Кога те носи ветерот, отколку да одиш против, но се бориш против него. Се бориш против него. Но прашање за нас, дали сме водени од масата или одиме во спротивен правец? Ако одиме во спротивен правец, тогаш гледаме се по-различно и гледаме со други очи. И Симон сосема по-различно ја видел ова поговорка. Додека го носел крстот, јас сум сигурен дека Симон не бил насмеан. Било тоа тажно за него. И тоа значи дека нашите моментални чувства, бол, разочараност, збунетост, заради тешкиот терен што го носиме во животот, не се знак за она што не очекува, за она што Бог го спрема за нас. Моментално може би имаме болка, може би разочараност, и од браќа, и од сестри, и од свет, и од не знам што друго. Но да бидеме сигурни дека Господ на крајот тоа ќе го доведе на добро. Тие негови чувства на мрак, болка, не се доказ дека тоа така ќе биде. Бог во тие моменти работи на добро. Пазете, самото распнување е најмрачниот момент во човековата историја. Се служувате ли со мен? Пазете, Божиот син распнат на крстот со прободени раци и нозе. Злото го победило доброто. Најмрачниот момент. И во тие мрачни моменти Бог работи на исполнување на својата цел. Бог работи за добро. Е сега, кога ние ги имаме мрачните моменти во нашиот живот, ја знам дека ги имаме и постојат. Или ќе постојат, или постојат. Ја знам дека ги имаме и носиме некои терети. И нема насмевка на нашето лице. И не знаеме зошто тоа се случува. Збунети сме, но Бог работи на добро. Иако јас не чувствувам тогаш и не можам тоа да го видам, но Бог ме води кон една смислена цел. Без обзир каква е моменталната положба и состојба, колкав е мракот и какви се чувствата, Бог тоа го води на добро. И Бог тоа Симоново чувство го изведил на Голгота за слава. И нека Бог ни помогне тоа да биде и наше искуство. Амин. Амин.